Додека Сеат стагнира во моделската понуда, Купра засилено гази напред. Третиот електричен модел веќе е дефиниран и ќе го носи името Равал. Како технолошки близнак, другите модели од групацијата, познати по очекуваната цена од 25.000 евра, ќе се произведува во Шпанија. Ревал секако ќе биде поскап од тоа, бидејќи ќе го покрива повисокиот дел од сегментот, нудејќи им на купувачите повеќе емоции. Додека се чека да започне неговото производство, со продажбата ќе стартува на атрактивниот купе кросовер Таваскан, кој ќе доаѓа во две верзии. Основната е со единечен електромотор со 286 коњски сили, погон на задните тркала и автономија од 570 километри. Поспортската изведба располага со два електромотора со вкупно 340 коњи, кои ги задвижуваат сите тркала, а истиот пакет батерии овозможува поминување 520 километри со едно полнење. Цената во Шпанија е поставена на 52.000 евра. Нема да останат запоставени ниту љубителите на октанскиот звук. Годинава асортиманот на шпанската перформансна марка ќе биде засилен со привлечниот кросовер Терамар. Неговата моќна и представителна појава дизајнерски е постигната со мускулести линии. Механиката е заедничка со идниот Q3, а богатата моторна понуда стартува со 1,5 литарскиот турбо со 150 коњски сили. Следната опција е дволитарскиот TSI со 204 коњи, а врв на понудата е Терамар VZ со агрегат исфорсиран на 265 коњски сили. Дизели нема, а плагин хибриди се два, со 204, односно 272 коњски сили. Цените во Шпанија благо надминуваат 40.000 евра.